Вештите жени од Битола се само вешти во подготовка на кулинарските специалитети, аранжирањето на масите. Тие постојано ја покажуваат и својата хумана страна. По повод новогодишните празници, денеска им подготвија различни специалитети на децата со посебни потреби од заводот Кочорацин, кои беа дојдени заедно со своите родители и наставнички. Добро е, добро. Благодарам, голема дека. За нашите деца многу не може да го искажат. Али се, голема благодарам. Али сите се разбиш, некои многу се, јас не правам, тоа многу не. Мужвата му представува малку прогрес. Сака да биде во еден круг, али помалку там, не. Некој голем е куш. Вештите жени од Битола вела дека особено сакаат да им помагаат новие деца. Најголема чест и задоволство и хуманост покажуваме за децата со посебни потреби. Еве денеска ќе видите овдека се собравне пред нова година на децата со посебни потреби да им приредиме мала забава, малку да ги извадиме од клупите каде што учат, тие се во депандансот од понеделник до петок, учат тамо, спијат, се хранат и ова година, како и секоја година, направивме една мала приредба овде, када кажам, малку да ги израдуваме дечината пред нова година. Тие се најранлива категорија. Тие се исти, а малку различни. Значи, со нас, со децата од другите категории се исти, малку поразлични, меѓутоа, во никој случај нив не ги делиме од останатите деца. Денешниот ден да биде една порака до големите фирми, до компаниите, до хуманите луѓе кои што сакаат малку да дадат, а многу да ги израдуваат децата. Ние еве се трудиме, вештите жени, да ја покажиме нашата хуманост, како и секоја година, така и оваа година. Им посакуваме среќна нова година на сите дечина во светот, не само кај нас. Секоја прилика ја користат да помогнат онаму каде што можат. Вешта жена не е само здружение за надпреварување меѓу жените во Македонија, туку ние сме една голема фамилија, хуманитарна фамилија. Ние секаде во Македонија, каде што има потреба, ние се појавуваме, сите градови од Македонија, така и Битола, во манастирите на етновешта жена, организираме етновешта жена, исто со спремање, секоја жена спрема и носи во манастирот, а парите се донираат, производите се продаваат и парите се донираат за манастирот. Во Битола вешта жена постои од 1997 година, а токму битолчанки секоја година се враќаат од републичката манифестација со неколку награди, а првото место секогаш е резервирано за нив. Затоа што, како што велат, секогаш се до перфекција усовршени во подготвување и аранжирање на една свечена маса.